Генерално негативно е искуството на пациентите кои здравствената заштита ја имаат со проектот Мој термин. Без разлика каков вид медицинска помош имаат, се соочуваат со проблем во почитувањето на закажаното време за преглед. Велат дека тоа им создава дополнителна нервоза, губење време, но и финансиски трошоци. Наместо подобрување во ефикасноста на здравствената грижа, оценка е дека сега добиваат полоши услуги со задоцнување и од по неколку недели. Со Мој термин ја ич не се согласувам. Зашо ли? Ние понапред си одевме на болница, дадат ти упут или за Скопје или за Штип идеш, од оваа болница те пратат, од на друго место идеш и у еден ден си завршиш се. А сега, пример, мене праќат на кардиолог, треба да идам, па да ме прегледуват, па после да ми дадат па за ехо за снимање, па друг ден па треба да одеш. Од Штип што доваѓа доктор, нели, за моето момче, порачат у 3, викат бидете до и пол, они доаѓаат у 4. Доваѓаат. А оно точно треба што треба да биде у 4, колку рече, толку да доаѓаат. Тамо чекат дете ко дете, не можам да не плаче дете. Ја у Скопје сум одел, тука ми закажаа на снимање у државна болница. Отидов таму, вика, не бе, вика, ќе дојдеш друг ден, вика. Здравствената услуга Мој термин, што започна да се спроведува пред околу една година, е замислена на пациентите да им овозможи на многу поедноставен начин и побрзо да ги обавуваат прегледите и задолжителните административни процедури. Сепак, искуствата од терен велат дека ефикасноста на лекувањето е намалено поради непочитување на закажаните термини или пак поради тоа што датумот што е определен со Мој термин понекогаш дури и не одговара на сериозноста на заболувањето. Луѓето има многу што се болни, а они дават после еден месец, два за Мој термин. И може да тога човекот, не дај Боже, и да цркне и да умре. И значи, автоматски не се слагам со ова Мој термин. Не може у секој момент, сега сме закажале у 12:15, ќе дојдам па дали е докторот, па дали ми се десило на мен нешто, па дали терминот никој не може да го запазиме. Мислам дека порано се функционираше како што си беше, само да бидеме коректни, реални и тоа. Генерално позитивно е мислењето на граѓаните за услугите од лекарите во кочанските здравствени установи и сметаат дека Мој термин тука се почитува. Велат, поголеми се проблемите кога треба да се направи медицински преглед во другите градови.